Здраво, фанови, како сме, како светско, гледате ли колку е интересно? Ајде, денеска игра Хрватска. Хрватска, ќе навиваме за Хрватска. У тој повод денеска имаме еден специјалитет. Пушинице. Сега ќе видите како се спремаат. Значи, зимаме пршута, ја ставаме вака у чинија. Одозгора ставаме моцарела и врз моцарелата ставаме кајмак. И сето тоа го ролуваме. Така. Одозгора ставаме уште малце кајмак и ставаме една зелена маслинка. Да знаете дека зелените маслинки се медитерански, далматински маслинки, морски маслинки се, значи, зелените. И тоа е у чест на Хрватска, ајде, еве, одлично, ладно предјело, за со вино, може со пиво, може со ракија, со што сакате. Тоа е Хрватска со Англија денеска, ајде да видиме да тргне светското, ова е трето едно по друго. Беа втори, беа трети, белки ќе станат и светски шампиони. Еве, тука е триондата, тука е и свирката, валвузелата, се у нивна чест. И да знаете дека маслинката од која ќе изедете, изедете ја и семката, семката ги неутрализира киселините во организамот. Плюс на тоа имаме уште еден мал специјалитет направено, ова се далматински лепчиња. Далматински лепчиња, значи на тостер ставате лепче маслиново, едра сол и малку лукоправ. Одличен шмек дава, супер, екстра, се у чест на хрватската репрезентација, само за убаво нека е денеска. Значи, битно е да не загубат, нека играат нерешено. Па ако можат да победат, ако можат лулката да ја победат Англија, секоја чест нека е. Тоа е. За крај уште што да